Водно не е само планина, тоа е зелениот штит што му овозможува на Скопје да дише. Македонските планини го обликуваат пејзажот на земјата, речиси 85% од територијата е покриена со планински врвови и долини. Но Водно, планината најблиску до главниот град, е многу повеќе од место за прошетка. Тоа е природниот филтер на воздухот во градот. Во време кога во градот и околината се палат депонии, отпади, горат разни објекти, граѓаните сега, како и во зимските денови, кога Скопје е неславен лидер на листата на најзагадени градови на глобално ниво, бараат спас на оваа планина, која за нив значи живот. На овој светски ден на чисти планини, Водно е потсетник. Ако се грижиме за него и за сите наши планини, всушност се грижиме за самите себе и за чиста околина.